Јас сакам слики, да. Ја не признаам толку тоа. Ја мора да си направам слики. Не знам, јас не сум, мојата внука оде направи ми слики и ми донесе. Гужва во фотостудијата во Штип. Штипјани се фотографираат со Дедо Мраз и создаваат спомени кои остануваат во сеќавање. Граѓаните, особено најмалите, активно учествуваат во создавањето на волшебни моменти, кои ќе останат во нивните сеќавања. Дечињата влегуваат во магичниот свет на Дедо Мраз, позираат за слики и ги подаруваат на своите другарчиња, баби, дедовци, роднини и блиски пријатели. Родителите и повозрасните исто така не остануваат покрај, уверени дека овие моменти ќе бидат вечно запишани и ќе служат како спомени за среќни празнични моменти. Па сликат се, со девојки сликат се. Месец па видиме и ние се радуваме. Па види, внучињата повеќе се фотографираат со мама и со тато, иначе излезат, нели, да се шетат и иначе сега со телефоните дома се фотографираме со внучињата. Е, добро, види, одбележи се секоја нова година, мора да има по некоја фотографија да се одбележи и новата година. Е, па, сега види, на баба и на дедо обавезно донесат. За дада, за тато, за мама, за другите баби, дедо. Па да, беме се прошетале, градот ни е преубаво украсен. Некои ги сликат, некои не, зависи. Ај, брзо. Тоа се организира од школата и секој дете би сакало. Тоа ти е еднашка годината и не е проблем. Тоа ни останува спомен за оваа година, на пример. Секоја година што се сликат, останува се спомен од ланската година, за една година поголеми и подобро останува за нив. Анкетираните се едногласни, цената не е скапа. Кога станува збор за среќата на едно дете, секој родител и возрасен би направил се за тоа. Не е многу за десетина слики, шо е 1000 динара? Еден пазар да купиш 2 кила месо. Не. Секој си знае спрема својот буџет. Значи не е многу скапо. Не. 200 динара у годината еднашка се дават, не се дават секој ден. Инаку оваа традиција е омилен дел од новогодишните прослави и се чини дека со секоја година станува се популарна.